Во општина Врапчиште е регистриран еден нов случај на коронавирус, додека во Гостивар и Маврово Ростуше нема ново заболени. Состојбата во овие три општини е стабилна и под контрола, заклучија надлежните на денешниот состанок на кризниот штаб. Моментално вкупно има четири активни болни, два во Врапчиште и по еден во Гостивар и Маврово Ростуше. Штабот инсистира на скратување па и укинување на полицискиот час и дозвола угостителските објекти да ги отворат летните тераси. Да се скрати полицискиот час, евентуално од 23 часот до 5 наутро, и потоа евентуално и да се тргне комплетно, и под два, да се отвараат терасите на рестораните и кафетериите. Значи, веќе трпи локалната економија, основните бизниси во нашиот град се самопослугите и рестораните и кафетериите. Затоа бараме полека тие да почнат да работат нон-стоп, придржувајќи се на одредени протоколи. На поширокото гостиварско подрачје досега вкупно се направени околу 260 тестови за корона. Според Таравари, тоа е мала бројка за да се добие реалната слика со проширеноста на заболувањето. Минимум за Гостивар, за да имаме една реална цифра колку се заболени, ни требаат, бидејќи сме град под 100.000 жители, ни требаат барем минимум 1000 тестирани луѓе. За жал го нема. Денеска започнува скринингот во градинките. Се надеваме и од таму да добиеме ниеден позитивен или минимален број на заразени, така да полека, полека барем градинките да започнат да функционираат. Меѓуопштинскиот кризен штаб на почетокот на пандемијата одржуваше редовни состаноци два пати неделно, па ги скрати средбите на еднаш во неделата. Понатаму ќе нема редовни состаноци, туку тие ќе се одржуваат по потреба. Ваквата одлука од штабот ја објаснија со фактот дека состојбата на подрачјето подолг период држи стабилност.